Добре дојдовте назад, драги гледачи. Серафина, Љупчо и Васка си се тука со мене. Веќе слики тука распослани на маса покрај благите колачи. Есенскиот предизвик ни е подготвен. Ги имаме трите прашања. Серафина, повелете првото прашање. Кое ќе го одберете, не знам, и само ќе го подадете ова кај Љупчо и кај Васка, но одберете си, но не ги читајте, да биде кога ќе прочитате одма да одговорите. Ќе видиме првото прашање кое се падна кај Серафина. Дали верувате во астрологија? Моето прашање? Зошто да, зошто не? Да, ако верувате, зошто верувате, ако не верувате, зошто не верувате? Не верувам во астрологија. Не верувате? Јас си верувам само во Бога. Добро. Се што ми е дадено, од Бога ми е дадено. Добро, супер, ви благодарам на одговорот. Љупчо, што имате вие? Кај се сега Што најмногу сакате од вашиот карактер? Да, и може да додадем и што може би и не сакате, некоја карактеристика. Ајде, позитивно и негативно. Да, позитивно, мислам дека сум стабилен човек, мислам дека одговорен и према фамилија, и према работа, и према сите тоа. Мислам дека позитивна страна ми е тоа. Супер, а нешто така што може би сакате? Па, последно време се појавува некој нервозност, деднаш кога избувнуеш и така, што не сакам да ми се деси. После тоа сам себе си кажеш, Љупчо, шо преш? Добро, сите веројатно имаме некои такви имаме периоди. Така. Кога... Иначе, так. Мислам за стабилно лично. Супер, одлично. Дали ако некој ви погреши, им давате втора шанса? Е, одлично прашање. Да, им давам втора шанса, но трета не. Така да многу луѓе во животот ми имат погрешено, но јас не сум човек кој што веднаш на првата грешка, нели, ќе... Секогаш давам шанса да се поправи, но кога таа грешка веќе постоа станува навика и веќе нема што да барате, нели, поправување од таа личност. За жал, многу луѓе ме имат разочарано, кое што, ете, сега на господинот се прашањето, нели, карактерот, што си замерувате за себе, еве, јас си замерувам на мојот карактер, баш за тоа што премногу им веруваш на луѓето, се даваш, нели, максимално за нив, и на крај тоа тие го злоупотребуваат и нечесто блиски личности знаат да ти изневерат едноставно. Е тогаш тоа те повредува, но Боже мој, нели, веќе так. Тоа... Учиме додека сме живи. Теќе. Така, животот тече, да сме здрави, живи. Ако некој смета дека не треба да биде дел од мојот живот и не сум заслужила, зошто па јас да сметам некој да биде така, дел така. Од тој живот. На сите ни се случило понекогаш. Тоа важно е да, нели, да учиме и да знаеме како да се носиме со такви ситуации. Кога некој така се однесува, тоа кажува за нив, не за нас, нели? Нормално. Така да. Што нека си се носат тие со таквите лоши карактеристики, ако можам така да ги наречам. Е, сега одиме со фотографиите. Господијата Серафина ни донесе прекрасни фотографии, многу фотографии, бидејќи опусот на изине голем, години, денови, многу колеги и така натаму, но одвоивме дел од тие фотографии да ги споделиме со вас. Еве, две црно-бели фотографии. Како да. Бебе и тука како бебе, другата... како поголема девојченце неколку годинки. Прво бебенце тоа ми е 10 месеци тука сум имала. А тука имам едно 3 години. Да. Ова како бебенце ми е мила и драга фотографија и многу е стара. Мајка ми стално ми кажуваше: "Еј, вика, ќерко, бара за тебе капче, не можам да ти најдам за капчето." Се плетеш. Многу вови фотографии, многу. Навистина, ми е драго што ги донесовте, што ги споделивте. Може би малку луѓе ги имаат видено, па ете ги споделувате со нашата публика. Еве, тука сте. Да. Веќе возрастна, предпоставам, или? Тука веќе возрастна девојка, да. Тука веќе работена во операта. Е, тука ми е со Тоше Проевски. На неговиот концерт, кога дојде во операта да пее Катари. И јас тука го гушнав и му кажа: "Абе, Тоше, ти си само за тука, за во нашата куќа, тука да пееш." Така. Тука сте русокоса, така? Да, да. Сите бои ги имам променети. Да. Да, сега е некоја црвено-портокалова, вака сега предпоставам подолг период. Ја мислам дека ми е како најприродна, бифи да, исто. Така. Еве го синот со сопругата и вашите две прекрасни внучиња. Да, мојот син Никола, мојата прекрасна сна Стела. Моите сонциња две, Јосиф и Андреј, многу си ги сакам. Тоа они се мојата радост, мојата љубов, ги поздравувам сите.
Многу си ги сакам. Ова на еден од роден дените. Многу убава фотографија. Е, сега да видиме, да споделиме, сега да видиме ова, не знам која година, дали пише 81-ва година. Е, ова ми е од првите проекти таме што ме ставија или да пеам по операта кога се запосли, од Кавалери Рустикана. Тео Тошек ја направи режијата. Ете, тука сме со моите прекрасни колешки. Тука е убави времења, претпоставувам, да, и за вас. Пана Шомова, Вирджинија, така. Марија. Еве, одиме со следна. Ке ни кажувате вие кои се на луѓето на фотографијата? Тука сме, а ова е со Клаудија Кардинале, во Битола, кога дојде Клаудија Кардинале, на таа фестивалот Браќа Манаки. Така. И сите со задоволство и со срце ја чекава. И да се сликаат со неја, да, тука е господинот Цветин со неговите цвекиња, со неговите прекрасни слики. И кога дојде Клаудија Кардинале, ја запеав Ми соно инаморато ди Марина, а ја ми соно инаморато ди Клаудија. Така се насмеа. Така. Еве една фотографија 2002 во Александар Палас. Е, така да, пишува позади кога пеев танец. Во Националниот ансамбл Танец, така, со директорот, моите прекрасни колешки тама. Браво. Величе, Сузе, покојниот Сарделиц, Златко, така, Левка, Цеце и Кавалджијата, како се викаше, Стефче. Тука се. Еве, уште една фотографија, тука гледам познати наши личности, некој од нив, за жал, веќе не се меѓу нас, но вреди да се споменат. Вреди да се споменат, навистина, Гоце Николовски, Војо Стојановски, господјата Блага, ја поздравуваме. Блага Петреска, супругата на Гоце тука и некои наши пријатели. Многу прекрасни, така, убави емоции. Убави дружења. Да видиме тука што имаме, еве, две фотографии. Е, тука сум со моите прекрасни колешки, тука ми е исто, тука Блага, не можам да ги видам се, Кременка, покојна, има некои покојни што се. Така, ги поздравувам, многу си ги сакам. Ова ми е со, Мио Миртасич и со Сашо Дјумар, после представата, така, Фенена, од, што е пее Фенена од Набуко. Лико. Одлично, еве тука како ве подготвуваат? Е, тука ми е во гримиорната со Матилда. Така. Убаво, прекрасно дружење. Подготовки пред представа, пред самиот настав. Еле, треба да те нашминкаат, имаме гардоберки, флизури ни прават. Се чувствуваме како кралици, како принцеси. Така и треба. Еве, 2006-та, тука меѓу другите и господјата Милка Ефтимова. Имавме заеднички концерти, она не. Со Зоран Доскаловски, со Јасминка Чакар. Тука пеев исто настапи во Велес, во Радовиш. Имавме една плејада од концерти. Така. Со прекрасната Милка. Одлични спомени. Еве тука вака две фотографии. А тука сум со Димитрија Османли, што е, он беше режисер на представата, на Севилски, на таа комичната представа Севилски Бербери. И тука, колеги, добивате, да, некое признание. Да, тука сум со Гертруда Мунитич во Магла, и кога ми даваат признание, парична награда, освоена. Така. А овде со, ова со Халид Бешлич во Маглај. Ја пееше некле печина на лама. Ја многу се сакам таа песна. Да. И он кој се симна ми приде, ми честиташе исто така и за мојот настап. И потоа си ја пеевме заедно некле печина на лама. Браво, и еве уште една фотографија. А тука се моите прекрасни од танец, моите колешки, Сузе, Величе, Кавалджијата. Тука сме пред настап. Така, и еве последната, тука вие пеете исто така. А тука сме од една од фестивалските настапи на Еврофест. Супер. Многу убави спомени. Евоциравте. Така. Благодарам се на Бога што имам многу настапи, многу пријатели, многу контакти. Така. Во животот многу поминав. Задоволна. Имате уште за поминување секако. И се уште настапувам, сега што сум активна. Браво, браво, секоја чест. Да. Сега да ги погледнеме фотографиите кои што ни ги испрати господинот Лјупчо. Исто така, многу фотографи муравме, нели, оставивте на мене, така, да одберам. Гледав да биде од се по нешто, нормално ова. Да, да ве видиме. Тука колку години имате? По овако појдув во војска 21 година. 21, така. Банкет се правеше, така беше, да, банкет. Се правело. Така, така. Добра. Тоа беа дружби с банкетите. Супер, одиме понатаму. Еве, тука и вие со македонското знаме. Така е, ова е во Струмица, на такмичење.
Да видиме следната. Е, ова е фамилијата. Кој е семејството ваше? Да. Синот, снаата, ќерката, зетот, на еден роден мој. За родендините да, ваши вие готвите или тогаш да, барем да, вослободуваат да, малку? Да. Еве ги внуките кои еве се радуваат со нив, сонцата покрај дедо. Така, 62 години да, 62 на фотографијата, години, да. Да, пишува, односно свеките кажува. Овој последни сега шо го правим. Така. Еве, еден ова од специалитетите. Ова е шо го спомнал лососот, да, тоа е варен и... Ова е тоа што го кажавте со сосот порток не, не, или ова е цел, друг? Иначе правиме како порција. Добро. Ова е цел лосос, 4-5 кила и така го спрејаме. Ова е што е ова? Јас не знам каде по прво да гледам. Ова е лалалда ви. Ова првата е димен лосос, тиква, другата е розбив, експонати. Тоа е шведска маса, што имаме обично за ручек. Колку време треба да се подготви са добро во зависност нормално и од гостите? Да, да, да. Зависи од бројката на гостите, ама 2-3 сата сервирањето тоа треба да се спреме. И, иначе оставаме секогаш да биде тазе, свежо и да, да не изгуби боја, да не изгуби се нешто што може. Сериозна работа е тоа, сериозна, да, многу одговорна, станува збор за храна. Луѓе, многу јадење има и не можеш да остави све на случајност дека може да се посуши. Браво, секоја чест. Продолжуваме понатаму. Е, со Жане. Еве, Жане. Миле колега, заедно што работевме. Поздрав до нив, ако не следат. И Александар по вас. Браво за сите. Еве, со Круме Спасовски етно село, да. Круме, да. Да. Поздрав и до него. Што тој најмногу сака да му сготвите? Нешто сте запаметили? Па, ние сме... Ова ни е дружење у етно село. Дружењето у етно село, иначе не е било. Сигурно се му се допаѓа. Да, ова е октопод. Ева го октоподот. И школки. Да, исто се спремаме на шведски маси. Така. И македонците почна да сакаат морска храна, нели? Порано може би само странците, сеги македонците се почесто. Имаме се по-квалитетна. Може да купиме свежа храна. Така. Порано била смрзната, сега свежа, можеш да купиш и шкампи, и школки, и лигни, тоа е добро што може да има една куќа свежа рова. Бидејќи тој што се разбира познава кога е смрзнат. Како не? Така. Еве една чорба со вашите иницијали. Да, со моите иницијали. Тоа е поташ од брокула и од карфиол. Тоа е сервирано во еден тањер, не се мешаат боите. И иницијали за тоа го спремав на Ѓорги Иванов во Охрид, имаше гости еден пријател и вака правевме за 100 луѓе беше. За школата за млади може би било некој. Не имаше преседател гости. Аха, така. Супер. Еве ги дело, наградите, благодарници, да, медали. Да, да. Овие се дело тоа што сум добил, награди, медали, признанија. Значи се тоа, нели? Апсолутно. Едно признание за работата. Значи, тоа му е од Гинисот. Овие се колеги од Хрватска, Црна Гора, Босна, колеги мои тука, од такмичиња од Струга и се вративме во село кај што ми е куќата, на еден доручек и продолжија патот за силот. Така. Ова е Турција, плакета добив. Во Турција, така? Да, исто мало. Ние сто имаме нели организација гастрома. Еве наградата од Ангелчиња што ја добивте за животно дело. Браво. Тоа е нај. Тоа беше годинава, нели? Сега пред некој така скоро многу да. Да, сега што? Често. Пред тоа имаше некој мајстор медитерански и европска кујна од прв ред. Тоа имам добиено брач со Петар. Исто признание. Ова е Дубај. Дубај и македонското знаме, браво. И вие сте амбасадори на Македонија преку храната, нели? Како што тоа се прави преку музиката, храната, традицијата. Да, ние представивме преку храна, преку. Работевме на... Браво. Навистина ми е чест што ве имаме денеска тука. Ајде да видиме сега Васка што ни испрати. Јас ве испратив доста фотографии. Да. Еве. Е, ова со семејните ќе почнеме. Да, ова е внук ми, јас и сопругот, тоа ни е сега радост во семејството и најголем полнач на батерија Давид, okay. Од ќерка ми и од зет ми. За него зборувавте пред многу дека сега продува, да, така? Да, значи, да. Интересно е. Да, да. Интересно е по дома. Да. Да, ова е работно на нашите лозови насади.
ова е во текот на бербата на грозје од оваа година. То имаме ние лозови насади со трпезно грозје. Супер. Да, ова се моите родители, тоа за 45-тиот мој роден ден. Кој што нели ме насочиле во патот мене и брат ми, кој што треба да го трасираме, нели, кој што не научиле на вредностите, кој што се во животот, тоа е почита, добронамерноста и упорноста. Така, секоја чест, браво за нив. Еве, ова е моето семејство, тука е на... Ние пред свадба кај нас правиме погача, или кај нас се вели за месок, во е за на ќерка ми свадбата, тука ете го син ми, Дарко, ќерка ми Ангела и сопругот. Така, или? 2-3 дена пред свадбата, четврток или среда, обично се... Сте запознати со таа традиција, да. Да, и баш вечерта е тоа тука во нашата семена куќа, во дворот сме. Баш убаво. Така, фамилијарно се собираме најблиската. Е, ова сум јас и брат ми бебе. А вие сте постара. Јас, да, јас 4 години овде имам. Снег имаме ли волку снег оваа година? Да, и викаат си која година ќе биде со снежна, ладна, никога да падне. И не да. Само на планинските врвови. Се поредко ќе го гледаме снегот, еве и овде. Јас сум на година време тука сликана баш за роденденот и така. Супер, многу бави фотографии, јас навистина ги сакам. Е, ова ми е фотографија од училиште, од Тимјаник, од моето родно село, селото кај што живеам. И ова ми се, нели, тогаш другарчиња, другари, машки, женски, кои што се дружевме и кога ќе ги погледнам овие фотографии, знаете, има нели личности кога ќе се сетите на нив, топлина те удира во градите. Се гледате ли се уште со некој од нив? Да, кога ги гледам фотографиите од целата слика, единствено девојче кој што остана во Тимјаник од нашиот клас е јас. Јас се омажив само во Тимјаник, а додека машкиот дел скоро сите се овде и посебно значи, Синјата заминале да, Тимјаник, да. Добро. Посебно сум горда на нашата генерација и на наставничката, е веќе ја поздравам Менча Костова, која што ни го даде правецот, затоа што овде имаме еден шампион во бодибилдинг, тоа е мој школски другар и до ден денес, тоа е Тоше Зафиров. Леле, каде е Тоше? Тоше во сабота има промоција на својата нова да, книга. Да, еве го, Тоше баш пред мене во втори ред од оваа страна прв е. Втор ред од десно. Да, од десно, над него сум јас. Оваа слика ќе му пратам после на Тоше. Да. Може и не следи, бидејќи тој е да, не гледа редовно, кога може. И јас него го следам и тој мене. Да, имаме те и школски другар, кој што е и доктор, и градоначалник е сега на неготино. Така да, посебно генерација, сум, сум горда на мојата генерација од цело Тимјаник и тоа другарство остана да живе, нели, со години. Браво, браво. Еве овде една како дете. Да, со мојата кукла. Ова е нека кукла, веројатно што сте сакале многу во тој период. Па да, ете. И топче. Добро. Да. Е ова матурантка. Матуранка, да. Кога завршив средно училиште во Неготино, општа гимназија. Е, ова е за свадбата, тоа е мојот сопруг, овде кога веќе од мојот дом ме земат и така. Колку подалеку, колку улици или куќи подолу? Една улица подолу, да. Добро. Да. Е, ова е внук ми на... Колку баа фотографија, да, на лозе. Колку ми се допаѓа позади небото, да. Колку да. Наистина. Па да, ќерка ми, она има така креативен дух и она прави нели креации разни од слики, фотографии, некои рачни изработки и баш ја доловува атмосферата и за фотографирање. И тука правевме малце фотосесија, баш и јас сум мојот фунт. Убаво. Да, за некој години, кога ќе си лози. Гледате, ќе се подсетите. Еве, ова е дел од свадбата. Одделив моменти, слики, фотографии кои што ми се мене значајни во животот, моменти кои што нели те исполнува тоа ќерка ми. Така. Да. И уште една, ако не се лажам,
Има, да. Е, ова е од дипломирањето на черка ми. Таа заврши земјоделски факултет, таа е агроном, Лозарово Штар, и работи во нашата фирма, така да супер. Тука е во земјоделски. Предпоставам дека ќе се согласите со мене на крат на криштата се сведува на домот, на семејството, на децата, на внуците, нели? Што и да правиме, работиме за нас, за нив. Да, и некако повторно како поминуваат годините, веројатно, не знам, ве кажете вие од вашето искуство, нели? Животот во заедница е најубав. Се вртиме сите кон домот, како порано што биле. Така е. Љубовта е таа, тоа ти исполнува. Да, семејството, колку и да си нели изморен и преморен и изнервиран од обврските и од секојдневните личности кои што ги среќаваш во текот на животот, кога ќе се прибереш нели дома и семејството нели е со тебе, тоа што ти исполнува. Јас овде имав и уште една фотографија со наши жени кои што претходно ги спромнав од Федерација на фармери, трите жени кои што сме членки на управниот одбор и една хероина, тоа е Билјана, која што... Дали оваа таа фотографија? Сега. Да, таа. Да. Сакав и неја да покажам, затоа што токму овие две жени, Фросе и Евангелина, исто се рамо до рамо со мене во управниот одбор и се земјоделки. Фросе е овоштар, Евангелина е сточар, а Билјана, која што е проект менеджер во организацијата, е несебична подршка на нас, иако доаѓа од урбана средина, таму е порасната во Битола и живее сега во Скопје, таа несебично се дава за проблемите на земјоделците затоа што се соживува со нив. И посебно сме нели горди што имаме вакви жени во тимот затоа што можеш да се ослониш на нив и да работиш и да бидиш упорен во тоа што сакаш да го постигнеш. Убаво, поздрав до нив. Јас оваа фотографија мислев дека сум ја ставила господинот Љупчо, сакам ја веќе оваа да ја покажам. Беше ја декорирано, така? Значи... Да. Браво, колку време посветувате. Да, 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 да. Тоа е розби. Тоа е... Рамстек се пржи и се замрзни значи, и се сече тенко. Да. Ова се две професии во едно, значи ова бара време, ова бара љубов. Треба време, ама кој ќе... Сакам да ви се заблагодарам. Полека дојдовме до крајот. Се надевам дека навистина убаво ви поминува време и дека малку ве релаксиравме, убаво ви почна денот за да можете понатаму или да продолжите секој со своите обврски. Предпоставувам дека сите заминувате на работното место од тука. Ми беше многу убаво што си помоабетивме, што се распејавме, што сготвивме, што споделивте ете некои интимни фотографии кои што можеби никој не ги видел со мене, со нас, со нашата публика и се надевам дека ќе ни дојдете пак да сте живи и здрави пред се сите и да се видиме пак. Амин, да се видиме. Благодариме се. Благодариме на поканата и ни беше пријатно во вашата емисија, така спонтано и природно. И еве нови пријателства, ако не сте се знаеле до сега, така, се запознавте. Се запознавме, се знаеме. Секако. Ете, така. Па може би ќе јадеме нешто заедно, ќе ручаме заедно. Па и нешто ќе запееме заедно. Тоа е богатството. Тоа е радоста да ни остане во душата. Ви благодарам многу.